Главна причина што и годинава земјоделците од Кочанскиот регион ќе останат без приходи од своето работење е задоцнетата сеидба на оризот. Таква е оценката на партиското членство на ВМРО Народна партија, што на пресконференција ја соопштија представници на Обштинските комитети од Кочани и Чешиново Облешево. Беше речено дека доцнењето од еден месец е заради ненавременото пуштање на водата за наводнување, а виновници за тоа има во водостопанското предпријатие, кое сосема неподготвено ја пречекало минатата сеидбена сезона. Проценка е дека оризопроизводителите само годинава ќе забележат штета од најмалку 3 милиони евра, што тешко можат да се надоместат. Според ВМРО Народна партија, предпријатието Брегалница немало капацитет да одговори на потребите за наводнување на оризовите површини, заради што беа побарани и конкретни мерки. Од морални причини, директорот на водостопанство Брегалница да си поднесе оставка. Управниот одбор, бидејќи е партиски и некомпетентен, да управува со водостопанство Брегалница да биде разрешен и да биде изберен нов. Поновно да профункционираат водните заедници, под три. Четврто, земјоделците да бидат ослободени од воден надомест, да бидат обештетени и да се стопират извршните решенија за тоа што се изнемоштени, немат финансиски средства. Пето, овој проблем да биде поставен како единствена точка на дневен ред на ниво на Совет на Обштините Кочани и Чешиново Облешево. На пресот беше речено дека земјоделците во одредени атари во Кочанско нема да добијат ни 10% од планираните приходи по жетвата на оризот. Затоа очекуваат уште од сега поактивно ангажирање на надлежните за навремена подготовка пред наредната сеидбена сезона. На прашањето од докаде е со изборот на нов координатор на Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија во Кочани, Димитриев рече дека постапката не е затворена, односно огласот за заинтересираните кандидати се уште е отворен.